Колку е убаво да си мајка. А јас гледам, ова е слаки, знаете, слаки, слаки е ова, да, да, слаки. Слаки, нанеси си ти, нанеси си, нанеси си. Сега мама да каже нешто и после ти нанеси си, не ме слушај. Е, гледам по медиумиве, голем дел од северџаните синхронизирано кукаат и плачат кај невладините дека голем дел од македонската јавност ја навредувал Славјанка. Ти бе немој да плачеш, па не мислам на тебе, јас, бучи, ајде, нане, нане, нане. Значи дека ја навредувал Славјанка на родова основа, односно дека ја навредуваат затоа што е жена, нели? Поради стилот на облекување, поради физичката, нели, овај, состојба, изгледот. Е, па, господа северџани, не е баш така. Славјанка никој од нас не ја критикува, ни затоа што е жена, ни затоа што, нели, изгледа како што изгледа, ни затоа што облекла фстанче какво што фстанче, нели, облекла. Таа е критикувана дека е атлантист. Дека е дел од оние кои што ја одобрија промената на името. Дека е дел од оние кои клекнаа пред шовинистичките испади на нашите соседни држави, кои што им прифатија се што побараа од нас, колку и да тоа беше понижувачко и навредливо. Е, Славјанка е критикувана, драги мои, дека позицијата која ја има и функцијата која ја извршува, поради таа функција и поради начинот како ја извршува таа функција, не се возбудувај, Слаки, не се возбудувај, не мислам на тебе, не се возбудувај. Нани, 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 нани. Значи, критикувана е заради функцијата што ја извршува, затоа што таа функција ја извршува, како да ви кажам, не ја извршува како што треба. Оттука да ви објаснам една главна работа која вие мислите дека некогаш ќе ви помине и дека ќе се заборави и дека сме исти. Ние сме исти. Мислам, исти во, нели, во овај антрополошка смисла сме исти. Вие имате две очи, ние имаме две очи, вие имате глава, ние имаме глава, вие имате две раце, ние имаме две раце. Овај, ние имаме мозок, вие... Сега, добро, може мозок баш и немате, ама генерално сме, значи, исти. Исти. Значи, Homo sapiens, нели? Ама вие заборавате дека ние сме мнозинството. Не вие, кои што како малцинство решивте да го промените името на државата, нели, и да клекнете пред нашите соседни држави за да им правите Хонолулу. Тоа што вие го направивте на Македонија е непростливо. И вашите финти, абе, ајде, нема врска, човече, па дај да гледаме во иднината, да не се вртиме назад. Па што е важно што бараат овие Бугариве да си ја дадеме историјата, да кажеме дека Гоце Делчев е бугарин, дека, нели, Илинденското востание е бугарско? Што има везе, бе, човече, дај, бе, човече, Европа иде напред, бе, 21 век, бе, уште ли ќе се враќаме у 19, 18 век, бе? Абе, многу е глупо, бе, дај напред да гледаме. Е, овие финти, овие мантри, не ви проаѓаат одамна, прочитани сте како селски буквар. И никогаш повеќе нема да биде исто. И нема да има мир овде. А за тоа што нема да има мир, вие сте криви и никој друг. Никој друг. Вие фактички со овие договори што ги потпишавте со Грција и Бугарија, направивте мирот во наредните 20 години во Македонија да виси на Дамоклов меч, на влакно да виси. А Македонија порано беше една поезија, едно семејство со име и презиме. Да, со несогласување имаше, тоа е точно, имаше и караници, имаше. Овај, имаше и терање во 300, овај, мајки шајки, да, тоа го имаше, нели? Тоа беа тешки времиња, но истовремено беа и убави. Знаеш, струеше во воздухот една романтика, љубов. Се пеа песни, имаше музика, имаше големи спортски успеси. Се кренавме како птицата Феникс од пепелот. Две третини од светот ја препознаваа Македонија како едно мало семејство, оригинално само по себе, со сите разлики културни, социолошки, етнички внатре во неа. И што се случи? А? Што се случи? Слаки, мирна, нанкај, нанкај, нанкај. Да заврши, мама ќе ти дадам зелена тревичка да се напасеш, зопца да се најдеш, водичка да се најдеш, само да завршам сега. И што се случи? А? Еве, што се случи? Вие го продадовте името на државата. Ги издадовте, ги предадовте идеалите на нашите прадедовци, аманетите што ни ги оставиле. Плукнавте на борбата и на крвта на сите револуционери што ја дале за Македонија, почнувајќи од Илинденското востание, преку Првата и Балканските војни, Првата светска војна, Втората светска војна, па се до, нели, 91-ва, кога се формираше она Република Македонија, на која што после вие го избришавте името најбезобразно. Вие ја предадовте Асномска Македонија и затоа ќе си одговарате еден ден. Ќе си лежите. И сето тоа го продадовте, замислете. Не го продадовте ни на Русите, ни на Американците, туку го продадовте на комшиите, на најподмолен начин. Додека сите ви верувавме, вие не излажавте најперверзно. Лажевте дека нема да го промените името, дека ќе држите до црвените линии на македонскиот идентитет и македонските интереси. Направивте семејно насилство врз сопствените, овој, членови на фамилијата Македонија. Да, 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 вие, северџаните, го злоупотребивте своето семејство од позиција на лажна моќ со помош на надворешни непријатели. Го сврнавивте, го украдовте, го продадовте и притоа затворивте еден куп недолжни луѓе да лежат по затвори во ваше име. Вашите злоупотреби и предавства му ги припишавте на друг и мислите дека тоа така ќе помине. Е па немојте да барате да се однесуваме нормално после сето ненормално што го доживеавме од вас. Да барате да се правиме како ништо не било. Укинувањето на македонизмот да го прикажувате како некаков напад на некакви демократски вредности. Па не постои такво нешто. Постоите само вие кои дигнавте рака на сопствените најмили и ги уништивте и ги ограбивте. И тие нема никогаш тоа да ви го простат. Колку и да вие и вашите ментори се обидувате да релативизирате, нема помирување. Жртвата нема да се помири со насилникот, нема ни да му прости, никогаш. А вие и понатака, овој, кажувајте ги вашите прекрасни мантри. Абе, човече, не е битно, бе, дај да не гледаме во минатото, во 19 век ли ќе се враќаме сега у 21 век, бе, дај да гледаме напред, бе, човече, да одиме со светов, со ЕУ, со НАТО. Абе, што има, бе, многу е селјачки кога гледаш назад и сега се расправаш за некоја историја, за Гоце, за Даме, за Јане, за Илинденското востание, за партизаните, па Тито Коминтерната, па јазикот дали е наш, дали не. Мислам, дај бе, човече, дај напред да гледаме. Само вие продолжете да си мантрате. Само да знаете, никој више не ви верува. Вие во приказнава не сте добрите момци. Вие сте тие поврзани со тендери, рекети, кршење на устав, деловник, референдум, купување пратеници, незаконско прислушкување, емитување на приватни разговори. Вие сте мекиците од Рашко, Луи Витонот на Боки, законот на Кацарска, газењето на Кичевски, од бројчаникот на Али, торбите на Ден Дончев, загадувањето на Кочо, трас, трас, бум, бум, трес, трес, судството, мухијаџијата, ДУИ свемоќната со Калето, за демонтажата на демократската унитарна држава, тоа сте вие, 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 вие. Крај, the end, конец, ну заец, ну пагаџи! Сами си биравте, затоа не цвикајте, не ве личи на парите што ги украдовте. Толку имам да кажам.